Иницијативата на Обштина Кочани за воведување на јавен градски превоз од изутринава се реализира. Направното возење од почетната станица во Оризари присуствуваше и градоначалникот на Кочани Ратко Димитровски, кој со автобус пристигна на своето работно место. Денес можам да кажам дека е историски ден за Кочани. 2 декември отпочнува една нова страница во живењето на градот Кочани со воведувањето на јавниот превоз. Забележуваме дека е ова прифатено, дека веќе имаме патници, иако е прва линија, и очекувам дека пробниот период ќе ја покаже оправданоста дека на Кочани му е необходен таков јавен превоз. Со ова, сакам да кажам дека Обштината, заедно со другите фактори, другите чинители на живење во Кочани, се грижат за граѓаните на Обштината. Така ќе продолжиме. Значи, не е тоа ветување кое што беше дадено, туку тоа е се наметна од секојдневното живење. На првото возење присуствуваше инспекторот за превенција во патниот сообраќај, кој ни изјави. Од страна на полицијското одделение, значи за безбедност во патниот сообраќај, се апелира до сите возачи, особено во централното градско подрачје во Кочани, да внимаваат на поставените знаци за обележени автобуски постојки. И во овие периоди, значи, на тие места да нема паркирани возила, затоа што доколку тие ги паркираат своите возила, го пореметуваат, односно го попречуваат сообраќајот и со самото тоа го отежнуваат симнувањето на патниците, затоа што тие во тој случај ќе мора симнуваат на коловозот на самата улица и со тоа се загрозува нивната безбедност. И заради тоа, значи, од страна на полициските службеници, во натамошниот период ќе мора да се преземаат ригорозни мерки за да овие места бидат ослободени за безбедно застанување на автобусите. Па во четврток линијата ќе биде до плоштадот, од причина што на ова место, значи, се одржува градскиот пазар. Од страна на полицијското одделение за безбедност во патниот сообраќај, оваа улица, односно улицата Борис Трајковски, се прави со едноначен сообраќај, се со една единствена цел, значи, да се намали гужвата во сообраќајот и да се обезбеди поголем проток. Од тие причини, значи, и автобуската линија во четврт ќе биде до градскиот плоштад. Градскиот превоз првите два месеци ќе функционира пробно, ќе има 4 појдувања од Оризари во 8, 10, 12 и 16 часот. Оправданоста од воведувањето на јавен градски превоз ќе покаже времето, но судејќи според она што можеше да го забележи нашата камера изутринава, градскиот јавен превоз е потреба за голем број жители на Кочани.